Во само две кола Осогово покажа две лица во овогодишното првенство на третата фудбалска лига Исток. Во првото коло со 10 кувен тим претрпе пораз на свој терен, а во второто со неколку засилувања стигне до убедливи 5:2 на гостувањето во Карбенци. Во недела Осоговци ќе имаат вистинската проверка на своите можности, бидејќи на Никола Мантов гостува забравената Брегалница Голако Делчево. Локалното дерби ќе биде шанса екипата на најдобар начин да ги промовира новите зацелувања пред својата публика и при тоа да ги израдува навивачите со победа и освојување на 3 бода, кои ќе значат фаќање приклучок кон горниот дел на табелата. Со новите засилувања, тренерот Крстев ќе може тактички да се надмудрува со противниците, бидејќи Аксентиев, Паунов и другите носат квалитет во играта и изголемена ефикасност.